Во Кочани нема можност да се купи сувенир како карактеристика за градот, ниту пак постои обележје што соодветно изработено може да го представи пред домашните и странските туристи и посетители. Досегашните обиди таквата состојба да се поправи биле повремени, кампањски, траеле краток период и најчесто завршувале со печатање разгледници, скромни каталози или сувенири, што не биле негово директно обележје. Сепак потребата од изработка на класичен сувенир на Кочани постои, а истовремено треба да се изнајде и соодветен продажен простор каде тој би се нудел. Забелешка за слабата активност на тоа поле имаше и на седницата на Советот. Кога некој намерник ќе посети овој град, му останува да направи некоја фотографија или да сними со камера по свој избор како подсетник дека бил овде, но не може да купи сувенир од Кочани затоа што го немаме. Галачев рече дека можностите да се купи сувенир или некаков предмет со обележје од Кочани сега се ограничени, односно постоел само еден сувенир што бил релативно скап. Затоа тој даде свој предлог како да се реши потребата. Да распишеме јавен конкурс за ликовно и вајарско дело за изработка на вакви предмети, кои дела ќе бидат наградени и јавно откупени. Второ, во наредна фаза можеме да сметаме на отворање на продавница за сувенири од Македонија, но пред се од Кочани. Советниците ја одобруваат иницијативата на Галачев, но рекоа дека таа не е нова. Веќе се работело на слична идеја, што наскоро треба да најде и практична реализација. Да ви навестам дека Комисијата за еднакви можности меѓу мажите и жените имаме се изработка на еден акционен план и токму во тај акционен план како активност и како активност се појавува баш како предлог за донесување на таква една, ние сакаме да ја викаме Джиджи Миџалница, каде што ќе се третираат сувенири од нашиот град, ќе се промовира нашиот град како од типот на разгледници, такви сувенирни работи. Замислата на Комисијата за еднакви можности, додаде Ананиева, е во оваа активност да бидат вклучени социјално загрозени лица, инвалиди и слични категории на граѓани, што дополнително треба да се разработи во акциониот план. По неговото комплетирање, тој ќе се најде на разгледување пред Советот, а по усвојувањето ќе може и практично да се реализира.